Конечно Делчево ќе стане факултетски град. Дисперзирани студии по информатика ќе добие Делчево од октомври во студиската 2012-2013 година. Финки Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство ги објави квотите и согласно конкурсот за запишување студенти на прв циклус студии на студиските програми при Универзитетот Свети Кирил и Методи во оваа учебна година во Делчево ќе запише вкупно 100 студенти. 60 студенти ќе можат да се запишат во државната квота, 20 во квотата со кофинансирање и 20 вонредни студенти. Согласно програмата на Министерството за образование, градот Делчево е еден од градовите во кои што ќе се отвори дисперзирани студии по информатика, значи тоа е факултетот во рамки на Универзитетот Кирил и Методи од Скопје. Претставници од Министерството за образование ја посетија нашата општина. Заедно со мене, заедно со тимот од општината, посетивме некои можни локации за адаптација, реконструкција, односно за изградба на именуваниот факултет. Значи, она што ќе следува е надлежните лица во Министерството за образование да одлучат која ќе биде најпогодна локација. Истата до почетокот на наредната факултетска година, значи универзитетска година, тоа е од октомври, да биде ставена во функција. И по планот се планираат некаде околу 100 редовни и 20 вонредни студенти. Значи, ова ќе биде прва година, веруваме дека ќе биде успешна, дека ќе има доволно заинтересирани студенти. Можеби квотата првата година нема целосно се исполни, меѓутоа оптимисти сме дека и Делчево, ете, од октомври ќе стане факултетски, значи универзитетски град, како што беше ветено и од општината и од Министерството за образование. Со отварањето на дисперзираните студии во Делчево, покрај тоа што ќе добијат идните студенти, пред се во заштедувањето што ќе студираат во родниот град, а не во други градови, но ќе добие и општината. Ќе заживее градот, а уште повеќе ако привлече студенти од другите општини, пред се од соседните Пехчево, Берово, Македонска Каменица и Виница.